Снегот кој интензивно започна да паѓа ноќеска, им создаде проблеми на тетовци. До попладнево наврна повеќе од половина метар снег. Ова предизвика доцнење на работниците и учениците на своите работни места, односно во училиштата. Секторот за јавни дејности од Тетово за утре најави прекин на наставата во сите основни и средни училишта во градот. Граѓаните реагираат на блокираните улици и затрупани тротоари. Не чистен путот ич. Кај да идеш по села, по пут, главниот пут, не е чист ич. И не мисли никој да чисти. Ич, по села да не збориме, ич по села. Бербат. Вие од каде сте? Ја од Шемшево. Како слеговте? До овде, до колена. Немал ни еден да води рачун да дојде да чисти. Нема. Башибозук станал све. Што е работата? Али немат паре, али немат багери. Ја не знам и тоа што е работата. Њекна првиот снег кога и падна, шахтите необезбедени, возило лично наше носеше опрема на некое место тамо, шахтата покриена од снег, необезбедена, мадам да треба да го обезбеда на некоја ситуација како што треба, мислим, у поглед на обезбедување, а чак што више и сигнализација треба да се стави, не покрај сето тоа, за да се гледа. Возилото у кола, ова е, возилото у шахта ми падна. Унутра, бидејќи не го ни примети човекот, мислим, шоферот не го ни приметил возилово, дека шахтата полна со снег и возилото у снег. Смо се откинале, дигајќи со три, четири, пет души, благодарение на неколку луѓе тука како извлекомо го дигнемо возилото. Што треба да ви кажем понатаму? Која улица се чисти? Што се све тоа работа? Секој треба да крене од себе, од својата душа, од својата сопствена култура која што ја носи на него. Треба да крене и секој лопатата да си исчисти тоа што треба, а посебно општината. Посебно општината. Сите дупки кај што се, сите кај што треба да се обезбедат, да се осигура. Локалните власти информираат дека се преземаат потребните мерки за градските улици да бидат полесно проодни. За таа цел ангажирани се четири камиони и два багера. Со дополнителна механизација за расчистување на снегот се поминува и во планинските села. Обилните снежни врнежи ја отежнија сообраќајот во градот, наспроти залагањата за чистење постојано од страна на ангажираната механизација од страна на општина Тетово. Посакуваме да ги известиме граѓаните дека општина Тетово стави на располагање целокупната потребна механизација за соочување со новосоздадената состојба со обилните снежни врнежи и во текот на цело време се ангажирани камиони и друга механизација за чистење на снегот во сите градски улици. Во меѓувреме, два камиона постојано фрлаат сол низ градските улици. За поефикасно справување со проблемите кои ги создава снегот, формиран е кризен штаб, кој со ангажирање на дополнителна механизација ги презема потребните мерки за полесно движење. И во Оридските планинските села, општина Тетово ангажираше три багера, кои што постојано работат за чистење на снегот од патиштата. Со интензивна работа и доследно ангажирање и тие патишта во Оридските подрачја се проходни, но со потешкотии. Во меѓувреме, ангажираната механизација ќе работи непрекинато во оваа насока. Апелираме до граѓаните да ги отстранат нивните моторни возила паркирани на улици, бидејќи со тоа се отежнува дејноста на камионите кои што го чистат снегот. Од општина Тетово велат дека постојат можности за прогласување вонредна состојба, доколку снежните врнежи во наредните денови продолжат со истиот интензитет. Од Управата за хидрометеоролошки работи пак велат дека во полошко ќе продолжи да врне во текот на денот, а за време на ноќта интензитетот ќе почне да се намалува. Утре немало да врне, но затоа екстремно ќе опаднеле температурите.